жени на СДСМ од Битола, заедно со клубовите на жени од партиите во опозициониот фронт, го организираат денешниот настан. На овој голем ден, сепак, Битола и битолчани мора да се соочат со реалноста. Овие 21 година независност, Битола 13 години е под власт на ВМРО. Не случајно го избравме местото каде што ќе го организираме овој протест. Местото го избравме пред споменикот на Филип Втори во знак на протест и со цел јасно и гласно да кажеме: веќе работите не можат да одат вака. На Битола и е одземена иднината. Битола е град со рекордна сиромаштија, рекорден број на вработени. Секој ден лаги и манипулации. Секој ден казни и притисоци. Работите мора да се менат. Затоа се собравме воочи на големиот празник да кажеме дека велиме доста е. Креваме глас. Работите ќе се менуваат на подобро. Битола може и мора да биде град со европска иднина. Битола мора и може да биде вистинскиот град. И дозволете на крајот во свое лично име и во името на колешките, другарките од клубот на жени од Социјалдемократскиот сојуз, да го честитам големиот празник на граѓаните на општината. Да ни живее.